Реконструкција на кровот и хортикултурно уредување на стариот објект на детската градинка Гоце Делчев е проектот кој произлезе од петте форумски сесии кои се одржа во Општина Виница. А за текот и резултатите од проектниот форум, денес информираше и амбасадорката на Швајцарија во Македонија, госпоѓата Техада. Сакам да искористам оваа прилика да ја честитам на Општината, на градоначалникот, Советот и преце на граѓаните на Општината за трпенијата што го покажавте во очекувањето на реализацијата на овој проект. Најверојатно знаете или сте чуле дека имаше одредени проблеми со реализацијата на овој проект, меѓутоа сум мила дека со Општината Виница се изнајде начин да се надмине овој проблем и да се премине на реализацијата на проектот. За неколку месеци ќе можете да почнете да ја користите градинката на 21-виот век и многу дечиња ќе се стекнат со знаење во оваа обновена градинка. Со спроведувањето на проектниот форум и активното учество на граѓаните, Виница само уште еднаш ја потврди својата транспарентност и отчетност, изјави градоначалникот Емил Дончев. Општина Виница веќе неколку години применува разни модели и техники на транспарентно одлучување и со право го носи епитетот како едно од најтранспарентните општини во Република Македонија. Преку овој форум на заедници разговаравме за повеќе проекти, тие проекти произлегуваат од заедницата и тие проекти се всушност и приоритетите на нашите граѓани. Иако заеднички избравме еден проект, тоа е реконструкција на детската градинка за кој оценивме дека е најзначаен во моментот, и другите проекти кои што беа разгледувани, значи веќе се влезени во програмите Обштината и тие ќе бидат реализирани или од бюджетот на Општина Виница или преку разни други методи и средства што ќе ги изнајдеме. Да ви информирам дека вчера избравме надзор за реализација на проектот. Денес го подпишавме договорот со изведувачот и веќе следната недела ќе го поведеме изведувачот во работите, така да се надеваме дека многу брзо ќе можеме да ја користиме детската градинка. Амбасадорката Дехада денес ја оствари и првата официјална средба во кабинетот на градоначалникот, а за прв пат го посети и разгледа и музеот Теракота.